Я Савика Ли Юйчан. Я сам от Шангая. Не живеме в Скопје веке три месяца и пол. И тук се нам не се добавя. Я сам Чен Си Ян от Шангая. Я сам овде на специализации на язици. Я сам овде само 3,5 месяца и капидам тук 2 години. Аз викам Лю Нинг. Аз съм от Кина. В Сичуан провинция, юго-запад от Кина. Аз дойдов да строювам сточаство в Скопје. Аз ги идам в Скопје 2 години. Аз съм Ли Сян Куй. Аз съм от Кина. Град Чунчин. Аз в Скопје студирам архитектура. Аз съм Лю Юна. Аз от Пекин. В Кина аз работам в Кинеска академия за прощение, за обществени науки. Той иду в Скопје на специализация на международные относи. Я с кипитом в Скопје 2 години. Мило мне, дека пред малку наш коллега Масипу со успех напиши докторская диссертация со помощь на профессор, на македонски професори. Ова е совсем обично утро во студентската соба 439 во домот Гоце Делчев. Дали иза незиниот жител на кого дури и предметите овде му се станати пријатели? Во Југославија сум веќе 2 години и 3 месеци. Во мојата земја Кина сега е пладне. Сите се на работа. Што ли работат моите дома? Моите ќерки Ма Тумин и Ма Тункун се на училиште. Мојата жена Чан Ај е исто така на работа. Кај нас е утро. Добро утро за Масипу, исто како што на почетокот на неговиот престој овде кај нас имаше едно добре дојде. Каде оди Ма, откако ќе го напушти својот втор дом, својот скопски дом? Освен до историскиот факултет на кој денес тој треба да докторира, тоа е вообичаен, веќе трасиран пат за МА, што води и до Институтот за национална историја во Скопје. И тука, овој соработник на Институтот за светска историја при Кинеската академија за обштествени науки се чувствува како дома во Пекинг. Не затоа што географското растојање од 10.000 километри е занемарлива пречка за историската наука со која тој се занимава, а која пак оперира со векови, светови и цивилизации, туку затоа што овој кинес денес треба да докторира на нашиот универзитет на тема «Народно-ослободителната борба во Југославија и кинескиот прогресивен печат 1941-1945 година». Ова се токму снимки од одбраната на неговата докторска дисертација, во која тој, меѓу другото, вели. За цело време на војната, кинескиот прогресивен печат не само што посебно внимание и посветува на народно-слободителната борба што ја водеше Комунистичката партија на Југославија, туку и даде и мощна висока оценка. Тоа е наполно јасно. Прво, нападот на нацистичка Германија врз Југославија е составен дел од незината агресивна, тотална војна на загосподарување со светот. За да се прекрати фашистичката агресија и да се заштити светскиот мир, необходно е да се разобличат и да се бори против војните злостарства на фашизмот.
Toro. Кинескиот народ тогаш се наоѓаше во тешките години на отпорот против јапонскиот милитаризам. Кинескиот народ ја почувствува важноста на заемната симпатија, заемната подкрепа и на заедничката борба на сите поробени земји и потиснати народи. Од колкаво значење е истражувачката работа на доктор Ма за југословенската историја, домашната наука? Од кога погледнеме денес што се збива во светот, кога се негира југословенската историја, постојането на југословените практично ми некои сака да го негират, тогаш истражувањето на МА добиват уште поголем значај. Тој преко својата докторска дизертација ќе презентира нашата историја пред кинеската јавност, а тоа значи пред целиот исток, далек исток ќе бе. Така да мислам дека овој чекор што случајно се попадна да биде баш во Македонија, промомирам МА, да тука од судира и одбране на докторска дизертација за историјата, за народите на Југославија е од посебно значај. Зошто му сугеривте да ја истражува и повратна обратната спрега и кинеската револуција во југословенскиот печат? Јас му сугерирах да ја истражува тој или да најде колеги во Југославија или Македонија од која република ќе најде, со кој заедно или да ја простудират сега кинеската револуција во Југославија. Ако ние се осврнеме малку назад, ќе видиме дека од почетокот на кинеската револуција, која почнува таму 27-28 година, па до ослободувањето на Кина, таа е присутна во целиот наш печат. Чао, можам да кажам чак дека е присутна и во капиталистичкиот печат пред војната. За време на војната ние често пати историјата на Кина ја земахме како пример на партизаните, држахме им предавања за да издржат како што се кинезите издржале во големиот марш и така натам. Мојата тема на дисертацијата е народна на ослободителна борба на Југославија и кинескиот прогресивен печат. Треба да се одбележи дека за целото време на војната кинеските прогресивен вестници и списанија не само дадоа многу живи опишување за народна освободителна борба на народите и на народностите на Југославија, толку и дадоа мощно висока оценка. Например, за период од 1941 до 1945 година, вкупно се објавени на овие вестници над 1100 наслови, написи, тоа е тие се вести, написи, коментари, удени стати. Знајќи го податокот дека до неговото доаѓање во Југославија ни збор се немаше написано зошто, односно што и како реагираше кинескиот печат на револуцијата во Југославија за период на 1941-1945 година. Подолго време размислуваме заедно со него и овде уствари во оваа просторија, во овој кабинет се роди идејата колегата Ма престои од негов во Македонија да го искористи за изработка на една докторска дисертација. Преди да дојдам во Југославија, јас седев во Пекинската библиотека, тоа е најголема библиотека во Кина и најдов многу вестници и списања прогресивни за Југославија. Посебно кинеските вестници јас најдов од двата централни органи на Централни комитет на Кинеската комунистичка партија. Тие се Чефан Жубо. Тоа е дневен вестник е ослободување. А другиот вестник се вика Синхуа Жбао. Тоа е дневен вестник Нова Кина.
Ова два вестници има голямо силно влијање сред масите. И много пишува за народна освободителна борба во Југославија. Тие скоро секој ден дава вести за Југославија. Некој ден дори до 3-4 вести. На странице на ова вестинице ние можеме да најдеме многу вести за текот народна освободителна борба во Југославија. До сега в Југославската историографија доста е пишувано за светот. Како гледаше овде народната борба на Југославија? Меѓутоа, до доаѓањето на колегата Ма во Југославија, апсолутно ние ништо немаме, никакви податоци, никакви податоци, зашто како реагира кинескиот печат. Ово е прв пат во Југославската историографија, односно во светската историографија, јавноста, стручната и поширок тајност да се запознаат со регенето на кинескиот напреден печат за револуцијата во Југославија. Дали нашите споменици имаат посебен јазик и за доктор Ма? Сосема разбирлив јазик за овој кинес не само затоа што тој е историчар, балканолог, туку и затоа што тој во нив наоѓа сличност со борбеното искуство на собствениот народ. Може ли научната педантност, објективност и прецизност да се обојати со малку емоции? Кинескиот програм се печат уште на 7 април, пишува дека на 6 април германски фашизм напада на Југославија, врсу Југославија. На 11 мај кинески вестници веќе пишуваат за Југославија има партизанска акција. Тоа е као ранни вести за Југославија. Кинескиот печат уште на 4 јануари 1942 година, 43 година се споменува за името на другарите Тито. Тогаш за една конференција на Сојуз на антифашистичка мнадина во Југославија присутствува главен командант на Тито, се споменува за името. Во нова кина, значи Синхуа Живо. За Македонија тоа многу пати кинеските вестници споменуваат. По-конкретно за востањето во Македонија 1941 година. Но важно е кинеската печат да споменува меѓу Србија, Хрватска, Црна Гора и Македонија има востање. Кинеската печат е као прв во светот најрано споменува, најрано пишува за отлуките и дневен ред на второто заседание на АВНОЙ. Кинескиот и југословенскиот народ имаат нешто заедничко во историската судбина. Иако нашите две земји се одделени со илјада реки и планини, историското минато и социјалистичката иднина тесно ги поврзуваат во цврсто пријателство. Писах да написам една книга, така мојата идеја и така мислам и ќе биде добро и за нашите читатели во Кина. Што значи да се отпечати една популярна книга за нашата народно-ослободителна борба во Кина, земја во која владее законот на големи броеви? Кина брза напред во својот социјален, економски и идеен експеримент. Кинезите ја обожаваат техниката. Тие се изразити практичари кои во секоја околност ја спомнуваат филозофијата и го истакнуваат апсолутниот примат на идеологијата. Во таа метузалемски стара земја, првите споменици на писменоста датираат од пред 37 векови, класиците на марксизмот се издадени во 197 милиони примероци на сите јазици, дури и на Браевата азбука за слепи.
Познанството со доктор Ма Сипу ја зголемува любопитноста и ги умножува прашањата. Дали овој млад, тивок научник се брани од офанзивното љубопитство на микрофонот и камерата со достоинствена воздржливост карактеристична за неговиот народ? Или во прашање нешто друго? Немоќта со европското искуство да се проникне во еден сосема поинаков свет. А светот на Ма во последните две години беше студентскиот дом, во кој едноставно беше прифатен како сосед или другар. Ние сме биле комши за овие две години откако дојде Ма во нашиот дом. Со Ма се познавам уште од првиот ден кога дојде. Тој сигурно има многу пријатели овде во Скопје. Но јас мислам дека ќе ми биде и ќе ми остане еден од најдобрите пријатели, што сум се запознал со од странство. Ма бил кај мене во Струга. Сме патувале заедно во странство, во Бугарија, Турција. И се надевам дека нашето пријателство ќе остане и откако тој ќе се замине за Кина. Има ли пошта за Ма? Што ли му пишуваат? Друже Ма Сипу, дао ми е друг Лаза ваш рад, лепи за наше прилике оригинален допринос. Било би више него корисно написати членак компаративну студију о револуционарној борби кинеско-југословенских народа у Другом светском рату. Жао ми е што сам био отсутан па се нисмо срели. Много вас поздравља Бранко Петрович, Београд. Примете честитки за успешно одбранетиот труд и академската титула. Бранко Ролевски, Берово. Тука поминуваат генерации и генерации студенти многу години кои што вака пројдоа и еве јас работам тука 40 години скоро во студентскиот центар како Иван. Маго памтам од кога дојде тука на факултет, е добар како студент и сериозен човек, добар, секој па така се понашат према секого многу добро и културно. Како да се помине попладнето? Ма, еве се договора да му појде вечер во посета на семејството Ташевски. Но времето до тогаш треба да се исполни со нешто. Немој да се разочараш, овде се служи многу поинаков чај од оној јасминовиот што ти сам го приготуваш за своите пријатели и колеги од Кина. А пријателите на Ма веќе по три месеци престои во нашата земја, добро го владеат македонскиот јазик, што е немал успех ако се знае дека поради многобројноста на жителите во Кина, постојат тешкоти и во меѓусебното разбирање. Не поради 44-те национални малцинства, туку поради тоа што кинезот од Пекинг и неговиот сонародник од Кантон тешко се разбираат иако зборуваат со ист јазик. Ја
Насчет коллега Масипу, даде нам голема помощь по живот, по учению. И мило мне, дека тука не кинески студенти, имаме много добри македонски приятели. Овде јас имам много приятели. Ние сите заедно секогаш, понекогаш ние пееме, играме или вежбаме кинески традиционно вежби. Ова се вика тай чи чуа. Но, значи, Скопје много ми се допаѓа. Ми е много пријатна овде. Честитаме, ајде много ни ги честито за вашувањето на докторатот. Во куќата на Душко и Благица, мај одамнешен и секогаш добредојден гостин, што сега го пречекуван со Нихао, доктор Ма. И нивната ќерка Лилјан е на студиски престој во Пекинг. Са секој странец има некои тешкоти. Тоа било во јазикот или во животот. Но јас сонам во Македонија не се седим такава многу тешкоти. Како странец. Бидејќи има многу добри пријатели, добро семејство, како ево, семејството на Тушко. И така се однесува да кон нас гостоприемно, откровено. За тоа и то сега се седим многу добро во средина. Дали е по-тешко на Лилијана таму во Пекинг, ќерката нивна, или ти е тебе овде, толку далеко сте од своите домови, од своите земји? Према мене са Лилијана мало по-тешко, бидејќи јас сам мало по-стари, таа млада студентка, јас се навиквам. А јазикот кој слуша по-тешко, на кинески, веројатно не ти... Точно, и јазикот е по-тежок многу, и пишувањето, и изговоре. А македонски јазик за мене малку по-лесен, бидејќи знам руски. За колку време го научи македонски? Јас учив 3-4 месеца, основу на прва степен. И после од работа учим. Лиле, да. Ева ја професорката од Кина, која сега... Веројатно е полесно да се проникне во тајните на кинеската кујна, отколку во кинеското писмо. Оној што сака да го смета за елементарно писмо, би морал да научи барем 3000 од 40000 хиероглифи, колку што ги има во кинеското сликовно писмо. Кому тогаш му е потешко? На доктор Ма или на нашата Лилјан? Јас тој одам тоа како своја дома. Бидејќи тој дома во Македонија 82 година. И ова семејство е како прво семејство јас посетив. И за прв пат е тешко да најдам ова адрес. И од черката на Душко, Благица, и донесовме едно писмо и не знаевме адреса. И телефониравме. И Тушко со конаницето туки. Да. И драгони тога е гостоприемно. За тоа секоја свечени празници и никога ние имаме тешкоти. Стално доаѓаме туки да поседиме, да разговориме. И као своја дом. Како гостин е на Тушко? Па, од првиот момент кога дојдоа тука, Ма со своите колеги имаше уши двојца. Така, при првата средба доби печаток дека се тоа овај, образовани луѓе, културни. Пред се едноставни вака, во односот, во обходжењето, пријатни. И од тогаш стално ги одржаваме тие контакти. Они идат да посетуваат тука нас, некогаш ние одиме кај нив. И муабетите се овака увек срдечни
во почетокот малку осумними ги се разбиравме, а сега оние научија подобро да зборат и ево двојцата веќе колеги не се тука. Меѓу првите он дојде, али ја испративме професорката Дин, да. Фен, Ло, сите тие ги испраќаме, му купуваме по некој сувенир да се сеќаваат на нас, на Македонија. Обично така. Македонска ракија. Ракија? Ракија или чајзон? Јас чувам за кина, за моите пријатели. Да, чува. Честитка од кого ми е тука испратена? Да, имаме честитка од неговиот колега кој си замина. Многу убава честитка имаме. Што тако отишол и одма ни напишал, тоа е неговиот колега Ло, да, кој го усоваши јазикот. И многу ни е драга таа капичка, кој ќе отвориме, слушаме многу убава кинеска музика. Просто не изненади неговата пажња. Многу сме задоволни. Музиката те посетува на кина, буди носталгија кај тебе. Тоа, тоа као негова кинеска мелодија нешто. Да. И радостна мелодија. Радостна, да. Дали ти е тешко кога се подсетува на кина, а кина е далеко се тоа потреби? Одма се сеќавам ке ова кинеска музика и сакам да се вратам в кина, но има и много пријатели. Кога цемам спогум или повитуване, много ми е тешко, даже на малко. Сигурно, секој растанак е тажен и за нас исто така ќе биде многу тажен. И радостен е тажен, тоа е тврдо нешто исто времено се сеќава. А ти имаш многу такви збогувања, имаш доста пријатели во школа. Кина ние не зборуваме спокум, но значи то секен значи то гледане, утре да се видиме. Почитувани другари ректори, колешки и колеги, ми причинува посебна чест и задоволство, што ми се дава можност од името на новопромовираните доктори на науките, што докторира на реномираниот Македонски и Југословенски университет Кирил Методи. Да се заблагодарам на топлите зборови, што во ова прилика ги изрековте. Во ова и миг, голема радост и чувството на одговорност, што не обецета сите нас, што сме почествувани со ова висока научна академска титла. Морам да признаам, дека мене, како странец, дојден од далечина Народна република Кина, овај свечен чин ме исполнува со чувство на посебна гордост, што ова висока академска титула ја стекна во земјата каде што се роди македонската и словенската писменост. Во земјата каде што пред повеќе 110 години во Охрид се формира и работеше првиот македонски словенски университет. Ние, кинесите, вериме, ке дојде еден ден, кога пак ќе се сретнеме. Благодарам.